Во културно-информативниот центар во офицерскиот дом во Битола се одржа вечер на флейти, организирана од страна на класата по флейта на професорот Александар Стефановски од Средното музичко училиште во Битола. На овој свечен концерт настапија Леона Марик, Ана Трсунова, Софија Петковска и Ана Матеска во придружба на професорката, магистер Горијана Стојановска. На сцената се изведуваат дела од Моцарт, Штамиц, Шаминат, Хју и Морлачи во соло изведба на младите флейтистки. Овие ученички имаат долга историја на настапи на концерти и надпревари, државни и меѓународни. Постигнуваат одлични резултати со бројни награди. Овој концерт беше организиран со цел да се прикаже напредокот на ученичките во текот на учебната година. На овој начин во салата на офицерскиот дом се промовираше Државното музичко училиште како место кое нуди допир до класичната музика и уметноста. Како заокружување на концертот и соло изведбите, флейтистките заедно го изведоа квартетот за флейти од Александар Черепнин.